Поевтини бензинот, поскапе дизелот. Драстична разлика или ценовни шокови на горивата нема, како и што препорача Регулаторната комисија за енергетика. Бензинските што ги посетивме се со идентични суми како и другите. Бензинот Еуро Супер 95 чини 71 денар, додека Еуро Супер 98 е 2 денари поскап. Дизелот вреди 64 денари по литар. На повеќето бензински пумпи кои што ги посети екипата на Еден ТВ, дизелот е поскап за половина денар. Голем дел од купувачите на горивата за иста сума купуваат, точат гориво. Така што ако еден возач до 500 денари плати дизел, ќе вози 7,8 литри. Цените за кои нафтените компании се решија се по методологијата која што се применуваше. За економскиот вице-премиер Кочо Ангјушев има коректен пристап, бидејќи не се зголемени цените на горивата, иако пазарот е либерален. Државата, ветува Ангјушев, ќе постави највисок праг сума за продажба на горивата, за да се заштитат граѓаните од евентуално монополско здружување. Компаниите коректно ги поставија своите цени во овие денови, за што ние како влада сме им благодарни и видовме дека имаат чувство за пазарот. Оттука и ние како влада нема да бидеме ригорозни, значи, во регулирањето на пазарот, напротив, ќе оставиме колку што може тој да биде либерален, но мораме да го кажеме и фактот дека во моментот 80% од продажбата на големо на нафтени деривати во нашата држава се одвива преку Окта, кој што е главен трговец на големо во државата, и сега тука би требало да пристапиме со едно внимание како не би на крај цената ја платиле граѓаните на нашата држава. До нов закон, секој понеделник со цените на горивата можат да си играат самите нафтени компании. Граѓаните на бензинска ќе одат со калкулатор.